Општина Кочани ќе добие современа станица за пречистување на отпадните води, заедно со колекторски систем и придружна опрема, како дел од проектот за управување со сливот на Брегалница. Објектот ќе се гради со финансиска помош од владата на Швајцарија, која го обезбеди грантот вреден 21 милион швајцарски франци, а остатокот од потребните средства во висина од околу 2 милиони евра се од буџетот на Република Македонија. Во локалната самоуправа на Кочани се одржа работна средба, на која беше потпишан договорот за користење на средствата, со што се овозможува практична реализација на целиот проект. Овој проект е капитален за заштита на водите во целиот регион, значи не е ова проект кој што е само за општината Кочани, тоа е проект кој што значи заштита на водите на река Брегалница, тоа е продолжение на проектот кој што го имавме од пред 4 години, за да го реализираме проектот Брегалница, и тоа ќе значи една инвестиција во нашите идни генерации. Претставници на швајцарската страна рекоа дека желба на нивната влада е да помогне во подобрувањето на животната средина во Македонија, поради што се одлучила да го финансира проектот за заштита на сливното подрачје на Брегалница. For me personally, it's very nice to be here. Мило ми е што сум овде и можам да кажам дека сум ангажиран во реализација на различни проекти во Македонија во изминатите 20 години на различни локации. Сега соработуваме со тимот од проектот за управување со сливот на Брегалница и со вашето Министерство за екологија. Посебно за објектот во Кочани, што е една сериозна инвестиција, сигурен сум дека ќе го подигне зачувувањето на животната средина за луѓето кои живеат овде. It's important for us, as we would like to see Bregalnica become Овој проект е многу важен за нас, затоа што сакаме повторно да ја видиме Брегалница како река со чиста вода, од нејзиниот извор до вливот. Така, после долго договарање и тендерски постапки, мило ми е да видам дека е потпишан договорот меѓу нашата влада и општина Кочани. И им посакувам успех на сите вклучени страни во реализацијата на целиот проект. Македонското Министерство за заштита на животната средина е еден од партнерите во реализација на проектот за управување со сливот на Брегалница. И на потпишувањето на договорот за филтер станицата во Кочани беше изразено задоволство што веќе четврта година сите активности течат според планираната динамика. Сите овие проекти со изработка на планот за управување со сливот, Министерството за животна средина и целиот овој регион решаваат едно долго очекувано, како да кажам, барање кој што го бараат граѓаните и ние искрено очекуваме дека ова ќе биде многу важен придонес и за развојот на земјоделието, заштита на природата, заштита на водите, туризмот и на севкупниот развој на целиот овој слив. Партнер во проектот на локално ниво е комуналното јавно претпријатие Водовод, кое подоцна ќе стопанисува со целиот објект за пречистување на отпадните води. Со чинот на потпишување денес официјално започнуваме со реализацијата на проектот. Се надевам на успешна соработка и на крајот квалитетен, успешен проект завршен, кој ќе ги дава долгорочно своите резултати. Покрај станицата за пречистување на отпадни води во Кочани, слични, но помали објекти ќе се градат и во соседните општини Берово, Карбинци и Чешиново Облешево, за што веќе се потпишани договори со швајцарската амбасада за доделување на потребните финансиски средства.